Благодарам, почитувани присутни, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани кои што сте присутни, почитуван министер Крешник Бектеши, министер за економија, почитуван господине Пауновски, директор на Државниот пазарен инспекторат, почитувани вработени во Државниот пазарен инспекторат, почитувани присутни. Прво ви благодарам за вашето присуство и за тоа што редовно ги следите сите настани кои ги организираме на територијата на целата држава. И денеска, тука во центарот на Тетово, заедно сме присутни на отварање на новиот објект на Државниот пазарен инспекторат. За потребите на ова подрачно одделение, владата на Државниот пазарен инспекторат му даде на трајно користење и владение работни простории од 430 метри квадратни. Објектот од 2003 година воопшто не е користен. За таа цел направена е реконструкција со средства од државата, односно 5 милиони денари од буџетот на Државниот пазарен инспекторат, како и со донации од странски и домашни јавни и приватни компании, за што сме им благодарни. Сите работи се завршени во рекордно време, поточно за 100 дена од добивањето на просториите, реконструкцијата и сместувањето на вработените. Така, 43-ца вработени кои досега своите работни обврски ги извршуваа во рамките на општина Тетово, во простории од 90 метри квадратни, во новите простории во овој објект ќе имаат услови, современа информатичка опрема и пристојно место за обавување на секојдневните работни задачи. На овој начин ги зајакнуваме капацитетите на вработените, обезбедувајќи им инфраструктура, професионално да ја извршуваат својата работа, со цел да придонесат во намалување на сивата економија, за која што инспекторатот како орган е надлежен. Ова е еден од чекорите во создавање на услови за ангажирана работа во борба со сивата економија, за која владата силно се залага со сите релевантни чинители да ја сведе на минимум. Ова е пример за зајакнување на ефикасноста на работењето на јавната администрација. Така, не само што ја штитиме конкуренцијата, го спречуваме неплаќањето на давачките кон државата, дополнително придонесуваме за заштита на реалното стопанство, на луѓето кои работат, намалување исто така на митото и корупцијата во државата, недозволена прекогранична трговија, како и заштита од употреба на небезбедни производи пуштени во промет на нелегален начин. Ви благодарам на вниманието и уште еднаш посакувам успешна работа на инспекторите и сите вработени во Државниот пазарен инспекторат за позитивните резултати да бидат неминовни. Благодарам.